Македонскиот кикбоксер Димитар Георгиев ја освои титулата светски првак на првенството што се одржува во Италија. Тој во дисциплината лоу кик во категорија минус 81 килограм го победи представникот од Босна и Херцеговина Никола Дробњак на поени 3:0. Ова е голем успех на нашиот Димитар Георгиев, кој се избори за искачување на шампионскиот трон по четврти пат и за интонирање на македонската химна. Колку за подсетување, Димитар Георгиев беше светски шампион во 2011 година, потоа во 2013-та, 2015-та година и сега во Лидо ди Джесоло во Италија во 2021 година.